Во конкуренција од 400 напреварувачи од Македонија, Бугарија, Грција, Турција и Холандија, кои што учествуваа на меѓународниот џудо турнир во Струга, кочанските џудисти се вратија со освоени 7 медали, од кои еден златен, два сребрени и 4 бронзи. Ова е голем успех за кочанските џудисти. Филип Станојков – златен, Силвија Карова и Филип Манасиев – сребрен, и со бронзен медал Стефанија Павлова, Емилија Станојкова, Дамјан Крстов и Стефан Митев. Сега, како и сите клубови, имаме мала пауза во текот на летниот период, значи со надпревари ќе почнеме од септември. Единствена активност што е планирана за летниот период е летниот џудо камп, во кој исто така ќе земат учество и членови од нашиот клуб. Летниот џудо камп, на кој што ќе учествуваат и кочанските џудисти, ќе се одржи на крајот на јули или почетокот на август во Охрид.